Заборавам пусто, сега ми текна. Сакам да ја прашам Гордана Селјановска, може ли една камера да ме фаќа? Ми текна оти за правдата збори жената. Дали Гордана Селјановска е изработувачот на актот за амнестија кој што Иванов го даде, а Иванов го подпиша на крајот? Дали даде одговор чесен на јавност? Дали таа како негов соработник и советник го изработи актот на амнестијата кој што Иванов ја даде? Кој што секако после под притисок на вас граѓаните ја поништи? Но да го каже чесно тоа. Убаво да го каже. Заради тоа што јас знам, знаат и повеќе луѓе, немој да се лажеме. Едно е да немаш став, друго е да се лажеме. Убаво е да се даде одговор на ова прашање. Да знаат граѓаните, која така зборуваме за правда. Правда и амнестија се различни работи, сосема спротивни. Затоа што таа чека мандат меѓу другото и да даде амнестија на Груевски да се врати. Тоа го знаат поприлично голем број на граѓани. Затоа уште еднаш, почувани млади луѓе, иднината заедно напред.